Колешката Бубевска ми го препушти задоволството денеска јас да бидам водител и на општествена сцена. Темите од културата, а денеска минутите за културата ќе ги посветиме на групата PMG Колектив. На Zoom платформата треба да го имаме Мирко Попов. Добро утро, благодарам што ја прифативте поканата да бидете дел од денешниот утрински брифинг, а денеска ве повикавме затоа што утре излегува 9-тиот поред албум на PMG Колектив. Да, добро утро и на вас. Најпрво ја се благодарам на интересот и со задоволство во било кое време за утрински брифинг. 9-ти поред, како што најавив, албум на бендот, како ќе биде насловен и што се главните теми кои ги обработувате, на што сте фокусирани во овој 9-ти поред? Во PMG Колектив испадна ова со оглед на тоа дека беше некој животен сон на некои клинци од минатиот век. Во овој век успеа да тој сон некако со одвитка стигне и до 9-тиот албум, без некоја перспектива дека некогаш ќе престане, што многу ми се допаѓа, највише сум ги сакал од секогаш бендовите кои не се распаѓаат. Така да 9 албум е една долга приказна и доволно време да се преиспитаат разни работи. PMG Колектив на овој 9-ти албум тргна во таа авантура тргнавме некаде 2019 година и некако меѓу нас ја преиспитувавме она поле, она подрече каде што оние врски кои нас не спојуваат. Значи ние сме долгогодишни, долгодецениски пријатели и баш си размислуваме како успеавме толку 30 години да останеме пријатели. Таа некоја топлина, таа некоја поврзаност, но во очи на она непосредна глобална опасност која цело време е тука и цело време демне, некоја мала приватна топлина фрлена во очи на некоја глобална заебанција која очигледно тука стои. Во 2020 година, во текот на работата на овој албум, таа глобална непосредна опасност доби свое наистина непријатно лице и онда целата приказна околу овој албум малку повеќе се продлабочи, малку повеќе се згусна атмосферата околу промислата на овој албум. Така да си дадовме време и продолживме да работиме и да размислуваме, некои песни беа препишани, некои беа избришани, одново направени. Така да, отприлике, материјата субстанцата која го врзува тој албум е една така прилично приватна, пријателска приказна, а звучно се работи за една нова промена. PMG Колектив е бенд кој, барем оние кои ја пратат нашата работа, знаат дека е бенд кој е во постојана промена, не само што ги сакаме, туку ги предизвикуваме промените. Овој пат решивме дека ќе отидеме во некој правец на некој, што е можно посовремен израз, не знам, трип-хоп, би рекол трап или хип-хоп, некој фазон кој денешната младина го користи као своја форма, најродовна форма на свој израз, но убацивме тука доста джез, дувачи, господин Влан Дробицки, кој во меѓувреме стана и некој тип член на бендот, ги изработе брас секциите за овој албум, така да добивме некоја многу интересна шашава джезо бланда, рефрените почнаа да звучат као шлагери, така да сите тие работи кои ги ставите на едно место, успеавме да добиеме една, се надевам со време на поп плоча, возрастна, зрела, со оглед на тоа дека и ние не сме баш така млади, и ние сме навистина презадоволни од резултатот. Се надевам дека успеав да ви доловам или одговорам на прашањето. PMG Колектив долги години на музичката сцена. Веќе споменавте на самиот старт дека ова е еден од бенд, дека имате импресија кон бендови кои не се распаѓаат и чија музика постојано созрева. Што е тајната? Како успеавте да обстанете толку години? Дали е пријателството единствената врска поради која што стигнавте и до 9-ти поред албум? Ете, видите интересно прашање, токму продолживме да зборуваме на темата за суштината на новиот албум, токму тоа го преиспитувавме. Зошто ова толку долго и зошто не се распаѓаме? Пошто, ние сме клинци фанови на музика, се работи за речиси 40 години купување на плочи и работа на тоа поле, не само како луѓе кои ствараат музика, него како луѓе кои ја промовираат таа музика, издаваме музика на други луѓе, правиме емисии на радио.
Значи, растени сме буквално на таа култура, бендовска култура и мене бар лично од секогаш ме фасцинирале бендовите што не се распаѓаат. Заради тоа што ако се собираме заедно, ако имаме некои заеднички, естетски, обштествени, политички, филозофски, религиозни, како сакате, согледување заедно, ако сме естетски предизвикани на некој начин тие нешто да ги фрлиме во јавноста или да прокомуницираме со јавноста или со нашата публика на таа тема, тогаш би било згодно, би било упатно таа комуникација никогаш да не застане. Значи, долж нашата промена како личности, како музичари, долж промената на општеството и нормално долж промената на потенцијалната публика, таа дискусија е нешто што мислам треба да се одвива во континуитет, нешто што треба да се развива и нешто што треба да биде дел од не само нашиот уметнички пат или од нашиот филозофски или општествен пат, туку од нашата корелација со општеството, пошто од секогаш таа музика, од секогаш тие бендови и целиот тој покрет музички, тоа движење, сум го гледал како една целина со општеството. Културата е нераздвоен дел на сите други сегменти од општеството, така гледам и на ова. А како ние не успеавме да се распаднеме, тоа дефинитивно го покажува овој албум. Албумот се вика Фратерните, братство. Тоа значи дека ние сме биле секогаш тука едни за други и сме успеале да ги пребродиме сите или предизвици кои ги носи времето за едно пријателство или пријателство помеѓу повеќе луѓе. И мислам, она што е најважно, она креативна искра и креативна размена помеѓу луѓе, ние сме приватно естетски предизвикани да одговориме на некои работи кои буквално никој не ни ги поставува како предизвик, сами си ги поставуваме на себе и сами одговараме на нив. Така да мислам дека тие работи ставени на едно место објаснуваат зашто сме тука, зашто имаме 9 албума, зашто 9-тиот албум ни е веројатно најзрел и најквалитетен до сега и зашто ова веќе гледаме на кај следниот 10-ти албум. На почетокот на денешниот утрински брифинг нашите гледачи и слушатели може да слушнат една од старите песни на PMG колектив од новиот албум најавува музика за понеделник. Како што споменавме и на почетокот, утре излегува новиот албум на музичката платформа Bandcamp. Па на тоа би сакала да се надоврзам и со моето следно прашање. Оваа пандемија, оваа пандемиска година е точно 365 дена до денеска, откако е стигната и во нашата држава, но ги помести границите на буквално се што се случува во општественото живење. Нема ниту театри, ниту кина, ниту концерти, ниту оние забави, се некако се префрли онлайн или во виртуелниот простор. На тоа бевме приморани, но ме интересира вашиот став како уметник кој долги години е во музиката и кој се занимава со уметност. Какви се вашите очекувања по завршувањето на пандемијата? Дали ќе си го вратиме оној стар начин на функционирање или можеби овие онлайн трендови ќе останат во фокусот или ќе останат да бидат трендови кои ќе ги пратиме? Ќе се врати ли дружењето и оние концерти, начинот на живот во музиката на каков што сме навикнати претходно? Да, нема да кажам ништо гениално ако речам дека тектонски е поместен нашиот начин на живот, особено начинот на животот на луѓето кои ги интересира музика, уметност и социализирање преку нив, со оглед на тоа дека музиката е еден прекрасен, би рекол совршен, можеби пресовршен начин на социализирање, како колективно, така и индивидуално. Јас лично 30 години немав застанато со мојата работа, значи минимум 2 до 3 пати неделно излагав навечер или преку ден да работам или да настапувам некаде како музичар, диџоке или како организатор на настани. И токму една година има како тоа престана да се случува. На некој начин сум благодарен со оглед на тоа дека не сум веќе така млади, ми покажа ова пандемија ми покажа дека може и да се застане, дека не е дека цело време мора да бидеш во некое движење, па и напорно е за луѓе као мене кои веќе имаат 50 години, но од друга страна нема шанси да се согласиме со ова и да останеме на ова ниво. Музиката има потреба да биде поделена, концертите мораат да се случат, луѓето имаат потреба од комуникација. И уверен сум во тоа дека, мислам, и во текот на оваа пандемија, нели со сите тие
фрустрации само наметнати или законски наметнати, ние се обидувавме и наоѓавме овде и онде по некој прозор нешто да направиме. Ете, оваа дигитална сфера овозможи стриминг и слично, што до негде е добро и до негде ги задоволува некои критериуми, но сепак музиката мора да излезе и во живо, мора да биде и достапна на секој ќоше, во секој кафуле, оние специјални концертни простори мора да живеат и луѓето мора да комуницираат и во живо. И уверен сум дека како полека ќе попушта притисокот на пандемијата, се надевам дека наскоро со доаѓањето на вакцините тоа ќе почне да се случува и кај нас. Не верувам дека одеднаш ќе се вратиме на некоја нормала, но постепено како ќе се отресуваме од ова незгодно, непријатно бреме, така полека ќе се враќаме на местата каде што музиката се изведува или се слуша во живо. Овој албум на PMG Колектив Фратерните утре се појавува на Bandcamp платформата, тоа е сосема виртуална приказна и ќе може да се даунлодира или дигитално, но тука не завршува приказната на албумот. Ете токму аналогно на овие мои надежи дека полека ќе се отресуваме од бремето на пандемијата, за 2 до 3 месеца очекувам да стигне и винилното издание на овој албум. Значи ќе имаме и хард копи во рацете, плоча, нешто што е многу драгоцено за било кој, особено македонски, светски исто, но особено македонски артист, да има свое винилно издание. Во последно време даваме се од себе, што повеќе такви да издаваме, пошто се бавам нели со издаваштво, не само со креирање на музика. Тој винил ќе биде пропратен со концерт, предпоставам некаде во летните месеци, кога без разлика колку ќе бидеме отресени од пандемијата ќе може да се прават настани и сигурно ќе биде многу поопуштено, или барем до одредена мера поопуштено од минатото лето. За тој концерт на PMG Колектив подготвуваме еден ајде да речеме оркестар, PMG Колектив оркестар, побогат бенд со бубњеви во живо, со армија дувачи. Со нетрпение ќе го очекуваме. Со нетрпение ќе го очекуваме и овој настан, а во меѓувреме ќе ја слушаме вашата музика онлайн. Еве најавувам за понеделник нова песна од PMG Колектив ќе слушаме и во утрински брифинг. Мирко Попов, благодарам што бевте гостин во денешниот утрински брифинг и секако се гледаме летово кога ќе се вратиме назад на музичките настани, назад во нормала, како што кажав, на сите ни недостасува. Благодарам уште еднаш. Чао.